Скршени прозорци и страв меѓу жителите на околните згради е резултатот од експлозивната направа која рано утрово експлодираше во центарот на Куманово. Силната експлозија направила и мал кратер во каналот за атмосферска вода. Човечки жртви или повредени нема, но е направена значителна материјална штета. Еден од станарите пред камерата на Сител објасни дека се работело за силна детонација од која се тресела целата зграда. Ова бомба, можам да кажам, направа, која ја фрлија тука, сабајле во околу 4:30, битно не ја возбуди и внесе немир меѓу станарите тука, меѓу жените, децата. Повредени нема, меѓутоа потешка болест е што се исплашени. Ќе има траума, децата ќе има траума. Министерот за внатрешни работи Митко Чавков изјави дека станува збор за кривично дело кое дополнително треба да се истражи. Излезени се на лице место увидни екипи. Материјалната штета не е голема или можам да кажам дека има незначителна материјална штета, но како и да е, тоа е сепак кривично дело кое што многу интензивно и многу темелно ќе го истражуваме, се со цел да утврдиме кои се сторителите и кои се мотивите за тоа. Експлозивната направа била активирана на паркинг просторот позади маркетот Тинекс, веднаш до тунелот кој води до градскиот плоштад, во раните утрински часови, кога фреквенцијата на луѓе е многу мала. МВР презема мерки за расчистување на случајот.